Битолската зоолошка градина со својата инфраструктурна поставеност не беше влезена во деталниот урбанистички план, што беше кочница за многу работи при нејзиниот развој и модернизација. Работите одат на подобро. Сега е влезена во деталниот урбанистички план, треба да се изработува техничка документација. Таа техничка документација треба да ги двонези, треба да влезат и постоечките објекти, меѓутоа и да се предвиди како би изгледала зоолошката во иднина. Значи не само на, да речеме, просто да се нацртат постоечките живеалишта на животните, него да се предвиди како би требало да изгледа зоолошката. Доколку тоа се направи, тоа ќе биде далеку полесно за да оди зоолошката напред. Уште од нејзиното основање пред 60-тина години, битолската зоолошка се соочува со проблем околу стручноста на кадарот, кој е потребен за хигиената, здравјето и исхраната на животните. Зоолошката градина нема соодветен стручен кадар за грижа околу животните. Ние располагаме само со тројца зоонекователи, додека ветеринар, да речеме, нема одговорен технолог или одговорен зоонеговател. До сега беше вработувањето со сезонско вработување, со договор на дело, па сега правиме напор да обезбедиме на вработување на обшти работници преку агенција за привремени вработувања. Дали ќе успееме или не, ќе покажи времето. Откако Нешовски е директор во зоолошката градина, работите се тргнати на подобро во смисла на следење на европски трендови, така што кафезите сега наликуваат на заградена зона со повеќе слободен простор која има поставени сензори со нисконапонска струја која ги држи животните во кафезот на соодветно растојание од посетителите. Таков е во моментов кафезот на волците и екзотичните птици. Што се однесва до посетеноста, можеме да кажеме дека со однос од 2009-2010 посетеноста во 2010 зголемена негде за 65%. Тоа се однесе истовремено и на групната посетеност и на индивидуалната. Ветровите кои неодамна ја зафатија битола направиле штета на еден од крововите каде биле сместени два коња кои паселе низ градот и биле згрижени тука, но тој кров е саниран. Нешовски средствата кои ги планирале за управната зграда ги пренасочили во промената на крововите кај лавовите и тигрите. Храна има доволно и за тревопасните и за месојадните животни. Од година возбогатена е храната и со пилешко месо. Нивните пријатели, како дел од поголемите маркети и фирми низ градот, често ги дополнуваат со храна. Од 1 јануари во зоолошката има и принос. Се работи за врста на мајмуни, макаки, со свинско опавче, бидејќи нивната опашка наликува на свинско опашка и затоа тие го добија и тоа име макаки со свинско опавче. Јута значено да се каже дека станува збор за мајмуни со кои се веќе за како вид загрозен. И ги нема сегде по зоолошките, може да се каже, ние веќе добивме помладок, се надеваме дека можна да имаме уште две како, ако биди се во ред сега. Во моментов во зоолошката сите животни се сместени во соодветни живеалишта, додека мајмуните се повлечени во затворен кафез, каде е затоплено со константна температура од 25 до 27 степени Целзиусови, а кај лавовите и тигрите по потреба се загреваат просториите.